Добро утро на сите. Значи, денеска го наставувам, значи, вториот дел на мојот влог. Вчера снимавме, значи, прв ден, прв дел на Лешница, тој дел. Денеска ќе снимаме на Тетовско кале дел. Сега одам да се собереме сите со екипата. Малку да се напиеме кафе од сабајле. И тргаме. Малце кафе. Пиемо се овде. Цела екипа, сите смо собрани. Колку душе бевме? А, едно 19. Нагоре. Пофалиме таму, да. И значи, како што кажав, пред малку кај идев навамо на кај кафичот. Значи, денеска снимамо втор дел. Ќе биде локација Тетовско кале. После ќе има нешто као у студио снимање. Значи, исто. Ето, иста екипа смо, Бобан, значи, кларинетистот, добар. Number one у Македонија. Поздрав. Ќе биде јако, ја мислам, денеска, супер. И вчера беше, ама и денеска ќе биде исто. Супер, јако. Еве, сега смо на площад Тетово, крузниот тек. Македонско. На площад Тетово смо. Идеме на кај кале, значи, сега. Значи, истиот џип што беше вчера. Honda CRV, црвена боја, автоматик мејач, 2000 кубика бензин. Истата, значи, кола, идеме сега на кај кале. Кале е малку пониско, значи. Бргу се стига. Бргу се стига, ама па е многу, многу уредно. За кратка километража е многу уредно, ама ќе видиме. Мислим дека ќе, како издржа вчера, ова 4x4 не зафрка. 4x4, има да гарми нагоре. Има да го урона путот да собере. Ако го тркала. И стигнавме на кале. Како што гледате. Доста се уште тоа ми фали. Стигнавме. Сега екипата да извади потребните музички инструменти, све што треба да се стационира, ајде. Еве ги бубњевите. Да ги ваѓаме се од кога да ги намонтираме. Ајде, давајте, тупани. И тарарарам. Тото. Сака градот да се гледа позадина. Овде најверојатно ќе биде поставено. Типата ќе се стационира. За музичките инструменти. Еве ги јастреби. Цело време не престанувајте. Снимај го него кај вака. Кај клипна пак. Што правите, Иванчула, кењата? Малце. Сега смо у студиото на бубњарот, Дејан. Таму сега ќе продолжиме неколку кадри да снимиме унутра. Кажи ти што. Кажи што, дај ми паре, сам ќе земам. Чекам, правим влог. И сега, значи, смо у Лесецкиот манастир, у Тетово. Го завршивме снимањето све на спотот. И мислим дека ќе биде добро направено. Као за два дена топ ќе биде. Све максимално искористено. Има овде една купа, сега ќе пробам да скокнем. Ајде. Да видиме како, дали можеме само. Транзиција. Вуп. И време е, значи, да завршиме ова видео. Вториот дел од снимањето на спотот. Се надевам дека ви се допадна овие две видео. Наредно видео снимам наскоро. Ако ви се допадна ова видео, share, like, subscribe. Чао.